Заштитата на културното и природното наследство на Охридскиот регион мора да се подигне на повисоко ниво, истакна министерот Нуредини на одржаниот состанок во Поградец. Летна школа за претприемништво во Охрид ќе се одржи од 5 до 10 јуни. Целта е да се мотивираат и охрабрат младите од регионот кои имаат креативни, иновативни бизнис идеи, истите да ги реализираат. Членовите на ансамблот Билјана приредуваат уште едно незаборавно доживување, Звездена ноќ, овој петок во Скај Корнер за љубителите на староградскиот мелос. Биди екологист, а не песимист на 30 април со почеток во 11 часот и 30 минути на градскиот плоштад, предвидена прошетка и кратка работилница за подигнување на еколошката свест кај младите. Времето утре сончево, со умерена облачност и температура од 7 до 19 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.